назад во студиото, како што не авив на почетокот на овој утренски брифинг, со мене кардиохирургот доктор Сашко Јовев, кој во петок од вечерта се бореше заедно со целиот свој тим да изврши втората поред трансплантација на срце. Добре дојдовте во студиото на утренски брифинг. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Да поразговараме на темата. Пред себе би сакал уште еднаш да го спомнам името Верица Белчовска. Тоа е девојката која трагично загина, но спаси неколку други држави. Па ајде прво за оваа трансплантација и генерално за што се случува кога е трансплантацијата на срце во прашање кај нас. Ова е втора ваква операција. Каква е процедурата, каква е постапката? Му така, убаво е што најпрвин го споменуваме името на донорот и на фамилијата на донорот, затоа што тоа е најважната работа во се. Токму таа спаси повеќе животи. Трагично го изгуби својот живот, но спаси повеќе животи. И тоа е навистина најважната работа во сето ова. Ние успеавме да направиме втората трансплантација од кадавер на срце. Таа е успешна, пациентот е добар, се чувства сосем добро. Тоа е 22 годишен пациент кој што имаше тешка слабост срцева и неговиот живот се броеше во денови, верувајте. Доби срце од млада девојка, трансплантацијата се изведе успешно, непосредниот раниот постоперативен тек, веќе втор ден е сосем добар, вчера е екстубиран, не е веќе на машини, спонтано говори, комуницира, јаде, денеска беше и вертикализиран, станат, така да се одвива во најдобар ред во моментов. Кога се донорите во прашање, вие во петок од вечерта до 3-3,5 часот ноќеска ја правевте оваа трансплантација, па ајде малку да им доближиме на граѓаните како оди оваа постапка. Што се случи? Ви се јавија, ве викна, имавте подготовки предходно. Како одеше целата таа постапка? Јавноста дозна дури во саботата изутрината, да. Токму така, ние во принцип мора целиот наш тим, имплантационен, експлантационен, и оној тим кој што ќе ја процени смртта на дарителот, нели, да биде спремен во секое време. Јас во повеќе наврати досега кажав дека ние имаме под наводници суви тренинзи и мора да сме спремни во секој момент. Таков е овој програм, програмот на трансплантација. Она што прво се прави е да се процени пациентот кој што веќе го изгубил својот живот, пациентот кој што е пред се во мозочна смрт и за кој што нема никаква надеж дека ќе се разбуди и дека ќе може да продолжи да живее. Значи, постои тим, постои екипа, мултидисциплинарен тим кој што ќе процени дали тој пациент реално е веќе мртов. Потоа се прави проценка на неговите органи. Во прв ред на срцето, затоа што е многу осетлив, фраглен орган и затоа што во текот додека тој пациент, донорот, е хоспитализиран и неколку денови е на машина за вештачко дишење, со целиот сапорт, со сите лекови кои што се даваат за да се одржи во живот, па евентуално и некоја интервенција, операција и така натаму, нели? Што се случува со него во даден момент, да се процени моментот кога не се може повеќе, нели? И тогаш да се процени, не да се процени, туку најпрвин да се разговара со фамилијата за која што треба да се види дали е волна да се донира, да се донираат органите, да се процени состојбата на органите и откако тоа ќе се случи, се тригерира оној процес кој што мора многу брзо да се направи. Колку трае целата оваа проверка? И контактирањето и добивањето со согласност? Видете, од моментот кога ќе се встанови мозочна смрт, се разговара со фамилијата. Од моментот кога фамилијата ќе дозволи донаторство на органите, се врши брза проценка на органите, што лесно и брзо можеме да го завршиме, и потоа оној тим кој што го прави тоа на клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување јавува на тимовите кои што би требало да трансплантираат органи. Во тој момент нам не јавуваат, велат има донор, пратете екипа да го процени тоа срце. Праќаме екипа да го процени тоа срце во моментот, во каква состојба е. Доколку констатираме дека срцето е во добра состојба, имаме листа на пациенти кои што чекаат трансплантација на срце. Гледаме кој е на највисокото место на таа листа, тоест на кого му преостанува малку живот, нели, најмалку, нели, популарно кажано. Во тој момент го повикуваме тој пациент, се договараме и го договараме експлантациониот тим и се спремаме за имплантација на органот и се што треба во сала, во интензивна нега, кај нас и така натаму, нели? Откако ќе дојде in hospital, значи во болница, пациентот кој што треба да прими срце, веднаш се припрема комплетно и во даден момент за саат-два се тригерира експлантацијата. Откако ќе се тригерира, започне експлантацијата, започнуваме со припремите за трансплантација. Пациентот е во сала, полека се припрема со сите линии, полека се отвара, чекаме моментот кога покрај се и покрај проценката ќе се отвори градниот кош на донорот и на око, што се вели, ќе се види како тоа срце изгледа. Во тој момент ни се јавува нас и ние започнуваме со отварање на пациентот и поставување на пациентот за машина за екстракорпорална циркулација, тоест на машина за вештачки плуќа и срце, и полека почнуваме со експлантацијата на срцето паралелно на срцето на реципиентот, тој што треба да го прими срцето, на болното срце, паралелно со другата екипа сме искоординирани која го вади новото срце, нели? Тие доаѓаат од моментот од кога ќе дојдат, нели, се припрема на маса она што ни треба уште околу тоа срце донорско и потоа се започнува со процесот на имплантација. Во принцип, кога се однесува за срце, сето тоа треба да се заврши за 4 часа. Нашата среќа во моментов е тоа што ние можеме да го завршиме многу, не да се заврши за 4 часа, да се почне со имплантацијата на тоа срце за 4 часа, нели? Ние имаме таа среќа што ние сме многу близко до клиниката за анестезија и реанимација, нели, клиниката за кардиохирургија, и сето тоа се врши за 10 минути. Ние практично од моментот кога ќе го извадиме срцето од реципиентот до моментот додека стигнало другото срце не поминуваат ниту 10 минути и веднаш можеме да продолжиме со работа, па дури и оној период веќе да биде, нели, и пократко, далеку пократко од оној предвиден период. Во моментот кога се експлантира тоа срце се става во посебна солуција и му се администрира внатре во неговите крвни садови и се става во посебна солуција, хемиска солуција и плюс лед, плюс мраз, за да тоа биде ладно, за да се сочува со таа солуција, да се сочува што повеќе донорското, нели, срце до моментот додека не се имплантира, додека не се повезат сите крвни садови и предкомората со реципиентот и додека не се отворат тие клеми и започне тоа само да работи, само да се перфундира, да се само исхранува, нели, тоа е еден затворен круг. Со други зборови, тоа е еден процес кој што е устален, процес кој што го знаеме и така натаму, меѓутоа секогаш треба да се внимава и секогаш треба да се има суви проби, да се биде спремен до секој детал за се. По оваа вест во текот на викендот, она што се наметна како теза е тоа дека ние имаме специализирани тимови, имаме многу квалитетен кадар, но она што е проблем е немањето на донори. Дали ќе се согласите со оваа констатација? Токму така, проблемот е немањето на донори. Проблемот на немање на донори е светски проблем, но кај нас, со оглед на тоа што заживува овој програм сега, е најголем, уште поголем. Значи, мораме да работиме на свеста на граѓанството, на нашите луѓе, дека донаторството е толку хумана работа, толку животи може да спаси, нели, што да на некој начин бидеме постимулирани, полесно фамилиите, на секого од нас може да му се случи фамилиите да се одлучуваат да ги донираат органите, нели, за да спасиме многу други животи. Јас ќе напоменам сега уште еднаш дека тимовите се спремни, дека овој пат повторно работевме во соработка со тимот на доктор Жан Митрев и заедно Универзитетската клиника за државна кардиохирургија и тимот од нивната болница го изработивме случајот, потоа е сега останува кај нас, тој на Универзитетската клиника во единицата за интензивна нега, како што ви реков, сосем добар, ќе почнеме брзо и да го рехабилитираме и така натаму. Сега следат некои други работи, не е само да се заврши првиот дел, нели? Постои втор дел, каде што треба да го чуваме пациентот и тоа срце од Каква е сега постапката? Што треба да прави тој пациент за да... Да, постапката наша е да ја контролираме работата на тоа срце и како ќе се адаптира во првиве часови и денови. Прво. Второ, да започнеме со терапија, која што ќе му оневозможи на организмот кој што го примил срцето да го исфрли. Тоа се вика имуносупресивна терапија, која што е мощна сериозна терапија, за која што имаме протокол. Колку денови трае ова, за колку денови може да констатираме дека повеќе не постои опасност организмот да го исфрли? Не можеме лесно да констатираме. Има три типа на исфрлање. Значи, првото е хиперактивно акутна веднаш, тоа го надминуваме. Второто е она акутно отфрлање, нели, кое што може да се случи во првиот месец, неколку месеци потоа, неколку години потоа. И третото е она кое што е касно, кога што има еден сосем друг тип на отфрлање, налик на оштетување на крвните садови на самото срце, на коронарките и така натаму. Но, ова звучи малку сериозно, но сепак и ќе ви ги кажам процентите како изгледаат на преживување и на живот и како се до тоа изгледа. Најголема шанса за отфрлање постои во текот на првиот месец. Потоа рапидно паѓа вториот, паѓа во одреден процент и потоа рапидно паѓа надолу, што се однесе од акутниот тип на отфрлање. Тоа е акутен тип на отфрлање, нели, не хиперакутен, акутен трае извесен период, за да после повеќе години зборуваме за еден хроничен тип на отфрлање. Вака, доколку во текот на првиот месец немаме проблем, тогаш 50 годишно преживување и добра работа на тоа, не 50, 13 годишно имаме во 50%. Значи, 50% имаме 13 години одличен успех, останатите 50% имаат, за останатите проценти зборуваме за уште подолго преживување. Најголемите проблеми се случуваат во текот на токму првиот месец, апропо отфрлањето. Е сега, постојат уште два други моменти. Така, вториот момент и третиот се директно поврзани со таа имуносупресивна терапија, со терапијата која што му ја даваме на организмот да не го отфрли срцето, меѓутоа таа е многу сериозна терапија. Кои се тие моменти? Прво, мораме да внимаваме за инфекција, бидејќи таа терапија го ослабува имунолошкиот систем на тој организам и може многу лесно да подлегне на некои инфекции, дури и опортуни некои инфекции кои што нормално никој не би ги имал воопшто, нели? Тоа е прво, нели? И второ, на долга стаза може да се појави некоја малигна болест, обично малигна болест што се третира, нели, но и тоа може да се појави. И покрај тоа што се тоа звучи така сериозно, сепак трансплантацијата на срце е процедура која што е успешна, процедура која што во голем процент, како што ви кажав, е успешна. 13 години има 50% проживување, 50% тоа има многу подолго, нели, на одреден процент, и квалитетот на живот најчесто е сосем нормален. Значи, отприлика, да не речем дека 40% се враќа во комплетно нормална активност, 40% се може да се пензионираат, може во она полудневна активност, зборувам за работно, за скратено работно време, нели, некои од нив сакаат така, некои не сакаат, нели, и мале процентно 10% каде што не можат да ги обавуваат тие активности. Со други зборови, продолжуваат, ако се е добро, со комплетно нормално функционирање пациентите, дури подобро отколку претходно, затоа што тие неколку години се веќе во болести, веќе не може да се движат, немаат снага и така натаму. Значи, драстично се менува нивниот живот. Доктор Јовев, зборувавме за немањето на донори. Очигледно е дека имаме капацитет, човечки кадар, персонал, еве и услови, како што велите, бидејќи пациентот е на државната клиника во моментов, изгрижен и самата операција е таму правена. Вие зборувате сега за овој нов програм, разговаравме за протоколите, па во тој контекст сакам да ве прашам, дали претходно воопшто нашето здравство не било третирано како способно да направи трансплантација на срце или сите останати видови трансплантации, или пак не се поставувало прашањето, кај овие случаи вие на почетокот на разговорот што ги споменавте, за кои нема шанси за живот, дали сакаат да бидат донори. Колку лица се прашани, колку семејства се прашани во изминатите години, дали би се согласиле на еден ваков чекор да ги донираат органите на човекот кој го губат? Искрено, кадаверичната трансплантацијата од кадавер е орган кој што го организам кој што го одржува органот додека не се пресади. Значи, имаме човек во мозочна смрт, меѓутоа тој веќе нема да се разбуди, нема да живее, меѓутоа го одржува органот кој што треба да се пресади, нели? Беше друго со бубрезите каде што можеш од жив на жив, нели, од дарител донор и така. Мошне почна да се разговара во последниве неколку години, не дека претходно не се разговараше, не дека претходно не се прави некои напори за кои што јас директно не бев запознаен со оглед на тоа што Универзитетската клиника за државна кардиохирургија бев формирала пред 5 години, нели? Сметам дека, а не знам од која причина, не се веруваше доволно, порано да, во одреден долг период доволно во јавното здравство кое што има потенцијал апсолутно, сметам дека е се до прави луѓе на прави места да бидат искрено ентузијасти, стручни луѓе на право место и успехот е загарантиран затоа што се може едноставно ова здравство има капацитет државно здравство во крајна инстанца и во сите приватни болници работат луѓе од државното здравство каде се едуцирани тие се едуцирани на медицинскиот факултет во Скопје и на клиниките во Скопје при универзитетскиот прашањето ми е дали е можно во толку години наназад ниту едно семејство да не се согласи и да ги донира органите. Затоа ве прашав колку семејства воопшто биле прашани. Да, добро прашање на кое што јас не би можел да одговорам заради тоа што не бев вклучен во програмот, иако јас спорадично секогаш јас имам работено и торакална хирургија, јас сме дискутирали за преседување на бели дробови што е уште по би рекол пипава работа на некој начин во смисол на целата таа организација и се тоа знам дека имам и јас и некои мои колеги во повеќе наврат изборувано, дискутирано за тоа, никогаш не сме имале порано доволно слух. Така да, доволно слух ние, лекарите, кои што сме го инициирале тоа. Никогаш не било доволно сериозно сватено тоа. Кога почна да се сваќа сериозно, се виде дека се може. Значи, кога почна да се разбира сериозно дека ние можеме и дека тоа се прави и тоа е тренд во светот и тоа се е нормално во светот. Ние буквално се што се прави во светот може да направиме. Ни треба опрема, која што во моментот на Универзитетска клиника за државна кардиохирургија имаме апсолутно. Сигурно ќе може и на сите други клиники каде што треба да се има, ни треба луѓе. Па ако тие луѓе имаат ентузијазам, знаење, стекнато токму овде, ако треба нешто да се додаде, ќе се пратат надвор да се научи нешто ново и успехот е загарантиран. Јас лично мислам дека треба само да се сака ништо повеќе. Да, и голем дел од нашите доктори веќе посетиле обука некаде во странство, ние броиме статистики колку доктори ни се образовани во Германија на пример. Да. И би сакала да ве прашам бидејќи времето ни истекува за онаа листа за чекање до сега, до пред да излезат овие вести за овие две успешни трансплантации, можам да кажам дека оние кои беа на листите за чекање нема апсолутно никаква надеж. Сега веќе им се врати надежта. Па кој и како се добива предноста на таа листа? Дали е по принципот прв пријавен, прв услужен или ризикот, степенот на ризик? Степенот на болеста, степенот на ризик, предвиденото време за преживување на тој пациент. Тоа се практично, тоа го носи пациентот повисоко на листата. Разбирате, ова момче беше со, велиме, 10% ежекциона ударна фракција, ова момче, неговиот живот се броеше во денови, јас мислам. Како реагираше, мора да ве прашам, како реагираше кога дозна дека има ново срце за него, претпоставувам дека не очекувал. Да, не очекуваше се дојде. Овие работи доаѓаат брзо изненадено, мислам ненадејно. Зошто? Затоа што ние имаме пациенти кои што лежат во единицата за интензивно лекување на клиниката за анестезија, меѓутоа за кои што можеби се кандидати, за кои што се уште фамилијата не кажала да, за кои што се уште не знаеме. Од моментот кога ќе се каже да, тргнува се, а се треба да се заврши за неколку часа, така да и тој веднаш дозна кандидатот кој што е за реципиент. Момчето многу совесно, многу свесно и многу храбро го прифати тоа и така се однесува сега непосредно после операцијата, ме разбирате, меѓутоа и факт е дека тоа се пациенти кои што се во еден терминален стадиум и на кои што им е веќе сосем јасно дека или ќе бидат храбри и ќе ни овозможат да се работиме својата работа и да биде како што треба или немаме друг излез. Главно се тоа многу храбри пациенти. И навистина сакам да го искористам вашето гостување овде за уште едно прашање, ако газиме во терминот за вести. Во светот на големо се зборува и за криминалот кој произлегува од овие медицински успеси, а тоа е нелегалната трговија со органи. Дали сметате, има ли некакви изгледи, каква е перцепцијата за тоа, дали постои или не постои овој вид криминал во нашата држава? Јас нема индиции за сега никакви дека постои, нели такво нешто, и се надевам дека тоа ќе остане така. Мислам дека добро започнавме, во кој смисол? Започнавме со добра контрола од Министерството, со angažman na univerzitetskite klinike, državnite klinike, se razvira sorabotka kako treba su privatni, tesna sorabotka, во секој смисол, ние сме колеги и за доброто сме тука, нели? И за сега такви индиции не гледам, не би сакал ни да помислам на такво нешто и се надевам дека со добра контрола на сето ова нема да се случи такво нешто. Ви предпоставам со нетрпение го очекувате најавениот клинички центар во кој што би требало да има многу повеќе услови и за вас докторите, за работа, богами и за пациентите. Навистина сам трпение, да. Ви благодарам многу што одвоивте време да дојдете во денешниот утрински брифинг. Ви честитам за успешната операција. Се надевам дека многу почесто ќе разговараме на овие теми, многу почесто нашите граѓани ќе добиваат ваква здравствена услуга дома во својата држава. Ви благодарам уште еднаш.